Штипјанецот Ивица Коцев е магистер по роботика, кој љубовта кон оваа наука ја чувствува уште од мали нозе. Досега има изработено неколку роботи, а последната негова иновација е наменета за забава. Тоа е едно мало фудбалско игралиште со два робота, која нивната улога е да ја бутка топката до другиот дел. Дизајнирањето и програмирање на роботи бара многу знаење и умешност, а може да се применат во многу сфери во општеството. Од земјоделие до медицина, рехабилитација, може во воена индустрија, може во секојдневното живеење, па вие сте сведоци дека сите дома имаме по некој робот. Погледнете ги играчките на вашите деца и ќе видите дека меѓу нив има такви кои што се веќе автономни, роботизирани, паметни. Роботот на Коцев, но и многу други денес беа претставени на Универзитетот Гоце Делчев како дел од Европската недела на роботиката. Целта на еден ваков настан е да роботите ги доближиме до луѓето, до студентите, до учениците, да покажеме дека тие може да егзистираат во нашата околина, така во нашето секојдневие. Многу е важно тоа затоа што тоа делува на перцепцијата на роботиката и на роботите од страна на луѓето. Инаку, Европската недела на роботика е од 24 до 30 ноември, а освен во Штип, се одбележува и во повеќе градови низ државата. На овој начин, штипските и македонски студенти докажаа дека се подготвени за новите професии кои полека, но сигурно ќе бидат меѓу најбараните во светот. Роботиката е меѓу првите 10. Време да се усовршат имаат до 2030 година.